Дами и господа, за неколку секунди ќе започне новата епизода на телевизиската серија Досие Скопје. Ве молиме да ги исклучите вашите мобилни телефони, да ги изгаснете цигарите и да останете врзани на вашите седишта. Градовите се создаваат, се шират, доживуваат сјај, пропаѓаат, а на нивно место се градат нови градови. Ова е Досие Скопје, седма епизода, посветена на еден таков град. Во 1962 година се случија два настани кои во светски размери ќе влијаат врз историјата на Homo sapiensот. Првиот е излегувањето на Please Please Me, првиот LP албум на момчињата од Ливерпул, познати како Битлси. Вториот настан е ноемвриската поплава во Скопје, која по Ноевата барка е најголемиот символ на човечката борба со природата. 60-тите години се години на светски страв. Во Берлин се гради Берлинскиот ѕид, на Куба избива нуклеарна криза, во Далас извршен атентат на Кенеди, а во Скопје се случи земјотрес. Како што знаеме денес, Берлин е обединет, на Куба не падна атомски бомби, американците онака си избраа нов претседател, а Скопје никогаш не се опорави. Вчера во Москва е парафирана спогодбата за забрана на атомските проби помеѓу Советскиот сојуз, Соединетите Американски Држави и Велика Британија. Утре во Пула ќе биде отворен 10-тиот јубиларен филмски фестивал. Во Домот на културата Кочо Расин гостува бугарскиот државен циркус Софија. Почеток во 20 часот. Денеска беше најтоплиот ден годинава. Плажите на Вардар беа преполни со капачи, но и со рој комарци, за што треба да им заблагодариме на службениците од Хигиенскиот завод, кои веројатно се имуни на касање од овие инсекти. Програмата за 26 јули. Започнуваме во 5 часот со музика од плочи. Ќе ја слушате мелодијата на Шарл Азнавур, Vivre avec toi. Прогноза за утрешното време. Сончево и топло. Драги слушатели, ви пожелуваме добра ноќ. Зборува Радио Скопје. Ви се јавуваме од импровизираното студио со својата прва емисија по катастрофалниот земјотрес, што утринава на 26 јули во 5 часот и 17 минути го снајде нашиот град. Список на идентификувани пострадани граѓани од земјотресот во Скопје. Ковач Бранко, повлака Бане. Ковач Станица, стара 14 години, од улица Осма ударна бригада, број 16. Велков инженер Светислав, стар 27 години, Југобанка. Ѓурковиќ Бранко, Гордана, стара на 3 години, улица Ѓуро Ѓаковиќ, број 27. Киро, студент, од улица Народен фронт, број 47. Железничка станица, мртви извадени 13, Хотел Македонија, мртви 70, Карпуш 2, зграда 13, 195 мртви. Претседателот на Републиката Јосип Броз Тито му ја упати на претседателот на Народното собрание на Социјалистичка Република Македонија Видое Смилевски следнава телеграма. Длабоко ме потресе веста за тешката трагедија што поради катастрофалниот земјотрес го снајде Скопје и целата Социјалистичка Република Македонија. Заедно со сите народи на Југославија, ја споделувам жалоста со семејствата чии членови ги загубија животите во оваа голема несреќа. Заедно со сите народи на Југославија, ќе настоиме да ја ублажиме несреќата што ја снајде вашата република. Јакимовска Марионка, Јакимовски Љупчо и Јакимовски Митко, сите од улица 11 октомври, број 79. Дочовски Ламбе Ѓорги, Дочовска Николова Вида, Дочовски Ѓорги Ристо и Дочовска Ѓорги Верица. Почна у 5:17 минути, почна да удира, бум, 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 да удира. Децата и жената беа, онако, бргу ги разбудив и се додека ги извадив надвор, на скалите падна оџак. И ја кога станав некако, кога гледам земјотрес. Ву, ву, ву. И влегов у собичето, станите бе, деца, и кога станав ја, веќе народот иде навака, бега. И зимам лебот, искачам на плоштад, доаѓам, авион брчи над мене и еве ти и земјотрес. Ја на плоштад се наоѓам. И гледам како Официрски дом паѓа, како ова, како оно. И што да правам сега, кај да одам? Едно време сабајле, веле, стомакот револуција, во стомакот трчам право тоалет. И во тој момент се случува земјотрес. Али прво што осетив дека ме плисна казанчето вода. Ние сме долниот кат. И наднаш викам се, што му текнало на Панче да ме сипува со вода? Ја бев во железничка станица. Додека излегов ја од железничка, од западната страна, веќе ранети и мртви се носеа. Кога рипна оној народ, кога запалива коли, кога почнава да вадат, ја не сум паметен. Па не пројде 10 минути, се слушна приказка железничка станица падна. Па се слушна приказка плоштад Официрски све разрушено. Само видов од кај железничка дека Официрски е паднат. Видов хотел Скопје паднат. Каршија тука една зграда падната и више нема време да гледам. И јас се укочив. Станав и викам, па ако е тоа срушено, за мене тоа беа монументални згради, тоа беше нешто што беше најјако градено во тоа време. И јас се скочанив и викам, мајко моја, ако сега ова се срушило, значи од Скопје ама баш нема ништо. Пуно имаше, оставил, забравил нешто, ајде, да иде да земе, веле, еден случај имаше кај Дрвен мост, жена му вика, абе, све зедовме, вика, чантата ја забрави, вика, кога он да иде да земе чанта, па земјотрес, го утепуе у соба горе и остануе. И жена му вика, бре, човекот ми отиде за чантата моја, вика, со двете деца остана. Ете, тоа е. 63-та година ја не бев у Скопје, бев на летовање Петровац на море. И тамо на радио слушаме дека у Скопје има земјотрес. И беше објавено преку радио дека Скопје Драматично. Остава на спикерот дека Скопје повеќе не постои. Дојдовме на старата автобуска станица до Камениот мост. Видовме банката срушена. Скопје падна, Бристол остана само. Официрски, Народна банка, учителска школа многу се распука. И отидов ја дома и не најдов ни еден човек дома. По некоја си среќа мојата куќа не беше срушена. Но сликата беше одвратна. Грозно. И не сакам да pričам повеќе. Еден бакнеж бесни рои, еден поглед безброј сни, моите желби немат број, што ме плени, љуби ме ти. Нова надеж срце греи, штом ке стаиш очи две, твојот поглед мој е плен, штом го пленив, љуби ме ти. Нема тајни во ова мала среќа, да те љубам, зар тоа не се? И да постои ова мила нежна надеж за еден твој мал срамежлив бакнеж, еден бакнеж бесни рои, еден поглед безброј сни, моите желби немат број, што ме плени, љуби ме ти. Скопје на насловните страници на весниците, во ударните термини на телевизиските вести, во центарот на вниманието на светската јавност. Што тогаш мислеше и зборуваше за нас меѓународната заедница? За денешната епизода ќе наведам неколку цитати од изјавите на светските авторитети кои се однесуваат на скопската трагедија. Италијанскиот писател Алберто Моравија апелира: Скопје не смее да остане само репортажа од првите страници, туку и обврска на сите нас, сите луѓе кои денес-утре, по сличноста на некоја нова катастрофа, можат да станат скопјани. Жан Пол Сартр запиша: Скопје не е филм, Скопје не е трилер во кој го насетуваме главниот настан. Скопје е концентрат на човековата борба со природата, но и резултат што инспирира на неприфаќање на поразот. Јас го познавам тој народ. Тие се прекрасни луѓе, толку витални по своите претензии и толку успешни во својот дијалог со иднината. И за нив, и за нас. Скопје значи трагедија, зашто во вакви моменти камбаните бијат за секого. Мртвите ќе останат мртви, но Скопје од катаклизмата ќе создаде уште една своја слава. Славниот италијански режисер Федерико Фелини изјави: Скопје. Чувствувам дека немам право да бидам весел додека илјадници луѓе прогнозираат години на тага. Но не е секогаш доволно да се сочувствува. Треба да се умее да се биде тажен, треба да се умее да се сакаат невино настраданите, но така што во очите да не им се појавуваат солзи, туку прекрасен, среќен грч на отпорот. Јосип Броз Тито на 27 јули на скопјани им порача: Скопје доживеа невидена катастрофа, но Скопје повторно ќе го изградиме, со помошта на целата наша заедница. Тоа ќе стане гордост и символ на југословенската и светската солидарност. Таква солидарност. во светот нит била, нит ќе биде. Цел свет дојде во Скопје. Цел свет. Е, имаше и зошто. Благодарејќи на политиката, можеби што ја водеше Тито тогаш. Вероватно тоа беше политика. Таа Титова Југославија, затоа што беше на средиште измеѓу исток и запад, се такмичеа кој како да дојде да помогне. Американците ги правеа хангарите тогаш. Во Момин поток ден денес тој спомен стои, тие хангари лимени. Американците најавија помоќ, Русите дојдоа тука, Французи дојдоа, не знам од кој фели народ се не дојде и од кој се помош не дојде. Па почна да се гради, да се санираат прво куќите кои беа послабо, тие обележени беа со зелено, со жолто и со црвено. Прво и прво, свите тие што беа склон у пада, ги бутна во власта. И ред је беше така, оти и ти, и ја, и татко ти, и татко ми де, ке ша ќе си ја закарпам ова, нема опасност, а уствари ма може да се појави поново земјотрес, па да отидет. Тие со црвено не даваа да се градат. А овие што беа со плаво и со овај жолто даваа да се санираат. Имаше живот, комшиски живот, комшиите беа многу блиски. Тогај дедо ми, Шуревците, браќата нејзини, тоа, ова, дојдоа овде. Секој гледаше на секого да помогне, да им ублажи во тој момент губитокот и на луѓе и губитокот на она материјално што е стекнато во животот. Ја им викав одма, прво и прво стајте едно тенџере, едно котле граф, граф ќе јадеш. Посен, без зејтин, без ништо. Прво стајте го тоа. Као сега памтам, бе. Слогата беше најголемото нешто што постоеше. Немаше никаква замерка, мене ми се чини од тој момент луѓе што не биле скарани. Сите граници, сите тие кавги беа престанати, него секој на секого помагаше. Ја командуев тогај, викам, стајте, и после доаѓа овде, пријатели, тоа, ова. Може, може, седи, спи, отвори си чадор, што ќе правиш, прави. Незаборавни моменти имаше во тој земјотрес. Како да се човек не се сети на концертот на Есма Реджепова на урнатините на Официрскиот дом. Скопје, ова? Радио Скопје на средните бранови во должина од 370,8 метри. Емитуваме вести. На отвореното небо на Скопје од вчера се среќаваат авиони од сите нации на светот што идат во помош на тешко настраданиот град. Покрај авионите и хеликоптерите на Југословенското воено воздухопловство, кои носат болнички материјал и ги пренесуваат тешко ранетите, на скопскиот аеродром деноноќно атерираат авиони од сите земји со крвна плазма, лекови и хируршки екипи. Во сите краишта од нашата земја, по селата и градовите, како и насекаде по светот, покрената е и непрекинато трае жива акција за несебична помош на граѓаните на Скопје. Меѓу првите своите лични прилози за постраданите ги дадоа претседателот на Француската република генералот Шарл де Гол и папата Павле VI. претседателот Кенеди им издаде налог на американските единици стационирани во Западна Германија веднаш да тргнат за Скопје. Претседателот на Министерскиот совет на Советскиот сојуз, другарот Никита Хрушчов, испрати во Скопје специјална војно-инженериска единица. Овде, во разурнатото Скопје, вчера се најдоа на иста работа и задача советски и американски воени единици. Тоа е нивно прво среќавање по историската средба на реката Елба кон крајот на Втората светска војна. Помош исто така испратија организациите на Меѓународниот Црвен крст, Кинескиот Црвен крст, Турскиот Црвен полумесец, како и грчката и албанската влада. Бугарски авиони, советски Илјушини, американски боинзи, транспорти од Италија, Чехословачка, Норвешка, Западна и Источна Германија, Данска, француски и шведски авиони, авиони од Индија, Мароко, Полска, белгиски авиони, транспортни авиони од Велика Британија, Гана и Бурма, потоа железнички и автотранспорти од нашата земја, Австрија, Романија, Унгарија, помош од сите земји од петте континенти постојано пристига во Скопје. Скопје денеска претставува изразит пример на братството и единството на југословенските народи. Силна манифестација на благородната солидарност и хуманизам меѓу сите народи на светот. Monsieur Gonnet, est-ce que vous avez encore quelques déclarations à faire ? Oui, c'est une fierté humaine d'arracher un enfant ou un homme des griffes de la mort. Merci, monsieur Gonnet. You ask me? Yes. I met with the Russian army at Kumanova. There I knew Nikola. He doesn't know English, and I don't know Russian. Внимание, внимание! Се известуваат жителите од нашата населба дека војниците од Југословенската народна армија донесоа вода со цистерни. Утринава околу 10 часот пристигна во Скопје нов контингент од 3000 војници на Југословенската народна армија. Амбасадорот на Соединетите Американски Држави, господин Џорџ Кенан, заедно со својата сопруга и синот, меѓу првите даде крв за нашите ранети. Во болниците на градот Рим и натаму пристигаат граѓани за да дадат крв за нашите ранети во земјотресот. Денеска другарот Лазар Колишевски прими група од 18 стручњаци од Велика Британија, Холандија и Јапонија, кои допатуваа во Скопје за да изработат детален елаборат за скопското трусно подрачје. За утре се очекува слабо наоблачување. Во Скопје и околината слаб дожд. Се наоѓаме пред споменикот на жртвите од скопскиот земјотрес. Ова е рубрика во која обично зборуваме за оние скопјани кои веќе ги нема. Овој пат ќе молчиме. Сликите што следуваат се посилни од зборови. Овде имаме се, овде имаме се. Стави наслов. Скопје се буди. Текст. На улицама срушеnog grada danas su primijećeni prvi znaci života. Го пронаѓа Лакич, Лакич комбинира со Ковачевски, меѓутоа Ковачевски дава предокор, така што не успеа да ја сфатат топката и таа излегува во гол аут. Играта се пренесува на полето на загребските сини. Од длабината домашниот хаф Поповски го пронаоѓа на левата страна Ковачевски. Оваа средба, драги слушатели, имаше невообичаен почеток. Обата тима, заедно со гледачите, со едноминутно молчање им одадоа почит на жртвите на скопската катастрофа. Во времето на Адолф Лопес Матеос, претседател на Соединетите држави на Мексико, и Јосип Броз Тито, претседател на Социјалистичка Федеративна Република Југославија, владата и народот на Мексико ја изградија оваа населба, популарно наречена Тафталиџа. Управник, архитект Педро Рамирес Васкес, раководител Педро Алварадо Кастањон и соработник архитект Франциско Васкес Падиња. Јуни 1964 година. На времето во Тафталиџа се правеа најболите журки, така наречени тафталиџански фиести. Летно време, кога е изгор вруќина, луѓето спијат во бавчи и под ладовина, и тоа ти се вика тафталиџанска сиеста. Бараките со тек на време се доизградија и станаа тафталиџански хациенди. Ноќно време се иде во кафе бар Змија на по една тафталиџанска текила. Па ќе се степаат копилјаци од Тафталиџа 1 и од Тафталиџа 2. Е, тоа ти се вика тафталиџанска корида. Со еден збор, во Тафталиџа се живее исто како у Мексико, а сега знаеме зашто е тоа така. Di qué hacer, yo no la sé. Ya no quiero más cariño que me rompa el corazón. Ya me voy, yo ya me voy a tirar por ahí mi vida o entregarle mi alma al diablo pa fundirme de una vez. Ya me voy, ya me voy, ya me voy. Скопјани се луѓе кои по природа се сеирџии. Знаат да ѝ се насмеат на тагата и да ја презираат опасноста. Веднаш по земјотресот, на улиците на Скопје се враќа стариот скопски дух. Скопската трагедија мора да ѝ отстапи место на скопската волја за живот. Влегуваат во мода долгите коси, фармерките, по скопските игранки продира рок музиката, а по скопските гаражи и подруми срамежливо започнуваат со свирки и скопските бендови. Токму земјотресот е еден граничник, како што и претходно, веројатно, во некои други епохи се некои војни или така натаму. Пред земјотресот и по земјотресот е граничник на, јас би сакал да го кажам како откасаба во еден тргнување кон помодерен град. Тоа време, рок-н-ролот, твистот, почна веќе на голема врата да влегуваат во Скопје. На голема врата. Првите промотори на таа музика, кажам, беа, ќе ги набројам по име: Ламбе, Коце, Чивчи, Армен, Длака, кој формира оркестарот Безимени, Бисери и Безимени, па Бис Бес после споива. Целата музика беше на Стоунс и на Битлс и на Цепелин не можеше го свири никој, тоа заради тоа што многу претежко свирење. Вака Битлс и Стоунс им беа најлесни да ги фатат до некаде. И у тоа време се формираа тие Бис Бес и Безимени, што ја знам. Тоа. Али меѓутоа, ја тие нивни гранки не ги фатив. Мада сум носел инструменти, али не ме пуштала да влагам, пошто му копни. Бис Бес, 65-та некаде. 64-та, 65-та, 66-та година. Во населба Пролет, во домот на, дом на култура. Во најскромни услови има, никогаш нема помалку од 800 до 1000 луѓе. Да. А свира со многу скромна опрема. Правеа гитари од талпи. Немаше гитара, да купиш гитара, него од талпа ќе земеш талпа, па ќе земеш талпа, ќе исечеш, па ќе ставиш штимо, ќе купиш у музички магазин и магнетче едно, и пробуваш дома, пробувате на Никола Тесла радио. Го уклучиш као грамофон. Магнетот ќе го купи одовде, па ќе оди Камен мост, ќе ги најде жиците, па ќе ја направи гитарата, ќе ја склепа, ќе ја делкаат, ќе ја прават, да личи како онаа што ја виделе некаде. А за овие, за дрове, за полиња, ставаш лимои. За можеш, тамо никогаш не да убодеш тим, нема теорија да убодеш тим, заради тоа што ги коваш по копија на некоја друга гитара. Вика, овдека сантим и пол, ковај шајката овдека, тоа, ковај тука. Мислам, али не е битно, важно, постоеше некој ентузијазам за електрична музика. Па во тоа време телевизија почна веќе. Немавме наша, италијанска телевизија гледавме, почнува телевизор да се купува, тоа беше доживување, кој има телевизор, гости секој ден, се знае. Секој столче, пошто не може столчиња за сите, во дома ќе си донесе столче, па ќе седнеш да гледаш телевизија, на чардак или у двор ќе дојде телевизорот, под лозите и така. Имаш периодот на преслушување на Радио Луксембург во ноќните сати, слушање на програмата, слушање на она што се случува во светот, сите оние популарни групи кои во еден момент излетуваат во орбита и оној повратен ефект кога, за да бидеме модерни, за да ја фатиме новата култура, да го фатиме приклучокот на светот, се јавуваат група на млади луѓе кои реагираат сосема нормално. Па тоа сакав да кажам. Едноставно, само ги слушаат ноќта и следниот ден, благодарение на сопствената умешност, на она што го знаат, умеат, знаеш, као музичка поткованост одредена, они прават исти хитови со текст македонски. Голема работа. Ова е една исклучително интересна плоча, ова е првата македонска рок плоча, „Се заљубив едно моме“, во која што и во изведба на групата Безимени. Безимени се дел од историјата на македонската популарна музика. Безимени и Бис Бес беа две неделиви нешта. Како што беа, да кажеме, во тоа време поделеноста за Црвена ѕвезда и Партизан. Сега, како ги свиреле, тоа е друго прашање. И затоа оваа плоча, иако можеби нема некакво значење во македонската поп и рок музика, е од историско значење, бидејќи една од првите која е носач на звук на која што е сместена песна која е отпеана на македонски јазик. Дал да плачам ил да пеам, твојот лик не ми кажува, не знам дали твојот насмев еднаш ќе е мој. Со тебе ли средба имам, срце не ми налега, од тој мерак што го носам, душа гори пламен. Дал да плачам ил да пеам, твојот лик не ми кажува, Јас сега имам еден џемпер кој има полурол крагна, би рекле оние кои повеќе познаваат мода. Во средните училишта, во гимназија Јосиф Броз во која што учев, знам дека беше забрането да се носи ролка, особено ако е црна боја, затоа што тоа го правеа Битлс. Фризура. Немаше. Професорите, одреден број професори има кибриче во џепот. И ако пушне некој коса, само со кибричето ќе му измери косата. А поголемо од кибричето. На час, ајде на шишење. И у школа не пуштаа да идеме со дугачки коси. Тогаш не, ја не сум апсен на таа страна, меѓутоа тогаш другари мои се апсени од корзо, доаѓа рација, кој има дугачка коса, у коме се ставаат, идеш у полициска станица, маказите те прават као овца. Кр, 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 и си дома. Е, сега, полицајци. Имаше полицајци кои оставија испак свој белег, на пример, во Битпазар. Беше Мртви. Така наречен Мртви, пензија сега. Го вика Мртви, зашто тепаше на мртво. Неволно гледа постарава генерација. Уопште Имаш периодот на обележување. Да, беше точно. Беа тие прокажани. Не се, тогаш и не постоеше таков Терминот не постоеше. Да, повеќе бит се користеше тоа време. Битници. Да. Ама тоа беше увезен. Иначе дома се користеше, овие се шизици, овие се прокажани, дури некои насилно беа шишани. Тогаш имавме кошли со дугачки, јака, крагни, што? Кошлите уз тело, фарменки уз нога и после се пуштија тие брукселици, чизми со штикли, токави, напред, што се сега актуелни. Меѓутоа, во тоа време, а ти идеше полицијата, тоа ќе ти тепа. Ова е Панорама. Ова е еден од многуте стрипови објавувани во поранешна Југославија. И ова е можеби златно време на издаваштвото, стрип издаваштвото. Годината 1967 некако се поклопува со она Дилајла на Том Џонс. Тоа е време кога, неверојатно за денешни времиња, се бега од голем час, на голем одмор, се бега од училиште, за да се стигне на големиот одмор да се види дали дошла во четврток новата Панорама, затоа што ако задоцни, може да ја нема на трафик. Значи, мора на време да се избега од час со милион оправдувања, за да се купи Панорама или Џумбокс. Се наоѓаме на просторот каде што беше стариот хангар во кој беа прочитани првите телевизиски вести на македонски јазик. Покасно беа изградени овие студија во кои се емитуваше најпрвин 15-минутниот ТВ дневник, а потоа и полчасовниот ТВ дневник, емисии кои што и денеска постојат. Телевизија Скопје од телевизиска станица Скопје прерасна во национална телевизиска станица и се вика Македонска телевизија. Телевизиски куќи во Скопје има уште десетина, како што ви е познато, драги гледачи. За Досие Скопје од Долно Нерези, Бранка Станковска. Јас сум релативно млад у таа возраст, меѓутоа дугачко памтам. Шемата градска скопска беше на времето, нека, од кога ја памтам, тоа е нека 67, 8 година. Почнаа да се прават тие клупчиња. И прво клупче званично кое беше кај што имаше и диск-жокеи, тоа беше Понина. На Гавро клупчето, кај што веќе имаше, се наплаќаа некои влезници, што ја знам. Во доцните 60, втората половина на 60-тите години во Работничкиот дом доле постои дискотека која ја води легендарниот скопски македонски диск-жокеј Михаил Бошковски Мице. Тој е првиот македонски диск-жокеј кој најверојатно морал да се бори против многу убедувања, предубедувања и разубедувања на средината околу себе во која што живеел, за да едноставно презентира музика која ги иритирала повозрасните. Кермез беше посебна приказка за Скопје. Кермез беше дел од Скопје. Тоа е толку врежено во сеќавањата на сите. Почнувајќи од недела сабајле, кога сите скопјани, грото скопјани излегува во паркот со децата, со ходета, прошетат низ паркот и ако може да се најде место, да крила пиво да се испие, 10 кебапчиња да се земат. Цело Скопје беше и на кермез. Најдобрата музика беше на кермез. Најпосетено место беше кермез. Луѓе ќе идат намерно после пладне у парк да прошетаат, за вечерта да си седнат на музика на кермез. Така се организиравме ние, друштвата во Скопје, да секој ден по еден ќе одеше да фати место у кермез. И негде околу 4 сат, 5 сат поручек, летно време, ќе видите у кермез, празен кермез, али на секоја маса по еден седи. Седи по еден и чува масата, затоа што иде друштвото вечер. Овој крш зад мене некогаш се викал кермез. Најин местото за искачење во Скопје. Кермез е еден од нашите најстари објекти, изграден уште во времето на Отоманската империја и тогаш бил градски ресторан. Пред војната во него се собирале скопските фудбалери, а по земјотресот станува зборно место на преживеаните скопјани. Во кермез се свиреле најдобрите живи свирки, се одело на пиво, постарите наминувале денски на скара, а навечер по околниве клупи се мувале млади парови. Прашајте си ги мајките и татковците, можеби токму овде се сретнале и се заљубиле. Денес кермез, како што го гледаме, отмено трули и господски се распаѓа. Ние од Досие Скопје нема да прашуваме кој е крив, а кој прав. Бараме кермез да ни се врати и повторно да биде место на градската шема, за да можеме на раа да си искачеме до касно навечер и да си пуштаме гласно музика, затоа што овде помеѓу градскиот стадион и зоолошката градина никому нема да сметаме. И сега да повториме. Што сакаме ние? Кермез да се врати! Осман ага, кермез да се врати! Осман ага, кермез да се врати! Јала, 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 Осман ага! Јала, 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 Осман ага! Османа, Османа, Осман ага! Ќебапче. Ќебапчето е еден од најстарите скопски феномени. Ние, скопјани, конзумираме ќебапчиња уште од времето на рана ренесанса, такозвана Чинквеченто, а неговата употреба нарочито се интензивира со појавата на угостителски објекти за изработка и пласман на ќебапчиња, таконаречени ќебапџилници. Ќебапџилници има низ многу градови по светот, као, на пример, шо ти ја знам, Сараево, Истанбул, Минхен, Дортмунд, Мортмунд, натака навака, на Рајна, на Мајна, со таа круцијална разлика, што они ќебапчето го викаат ќебап. А ние у Скопје, пошто Скопје е еден мал град, си го викаме у деминутив, онака нагалено. Ќебапче. Ќебапчето у множина се изговара ќебапчиња, за разлика од другите именки, што имаат и еднина и множина, ќебапчето се сервира исклучиво у множина, као, на пример, петка со кромид, десетка со пиво, петнаеска за син ми што положил матура, триеска за лепо друштво на маса број 2 и слично. Конзумирањето ќебапчиња е значајно за друштвениот живот и соживот у овој град, пошто оно ги обединуе граѓаните од различна верска, политичка и национална припадност. Кога радикално спротивставени индивидуи ќе се сретнат на ќебапчиња, муката ги обединуе. А под мука подразбираме разни пропратни појави, као, на пример, мирис на кромид, стомачни киселини, а најважно од се е ждригањето. Преку ждригот, они наоѓаат заеднички јазик и сваќаат дека пред законите на оваа земја и пред ќебапџињата на овој град, сите луѓе се еднакви. Имаше фризерница, денешна што е продавница на тутун во центарот во Рисичева палата. Тука беше фризерница Хигиена. И тука се постави првиот апарат за кондоми. И еден ден доаѓа една жена, Там се врти непријатно, јас со еден другар седам таму во бараката и дојде едно време, вика: „Се извинам, дали имате рис?“ А кондомите се вика рис, пошто ги произведеше Рис Загреб. И јас ја гледам, викам: „Има. Може едно пакување?“ И јас онака шерески прашам: „А кој број ви треба?“ И она застана жената вака: „Па, како кој број?“ Па, викам: „Господи, треба да знаете бројот кој е, јас ќе ви дадам, меѓутоа, ако бидат мали, назад не може да ги вратам, или ако бидат големи, што ќе правам јас со нив?“ „Па,“ вика, „не знам.“ „Па, ако не, па кажете ми отприлика,“ викам, „јас ќе ви кажам кој број е.“ И жената се устрема цела, па вика: „Знаете, така. А, добро, еве овој број, барам таму јас, еве овој број,“ викам, „земете го.“ Е, тоа беше смеење и ден денес, кој друго за мене што беше, и ден денес се смееме за тоа. На што не учи оваа епизода? Од историските читанки дознаваме за Атлантида која потонала, за Александрија која изгорела, за Рим кој го разурнале варварите. Всушност, целата светска историја е полна со градови кои постоеле па исчезнале. Скопје, како што видовме денес, постоело, исчезнало, па на првата кривина се пишманило и пак продолжило да си живее. Не дека се правиме многу паметни, ама град кој за 1500 години доживеал три земјотреса, пет-шест поплави, неколку катастрофални пожари и десетина војни, и уште имал живци сето тоа да го истрпи и да го преживее, е па таков град навистина заслужува почит. Значи, да се договориме. Да си скопјанец, тоа не е податок за лична карта, тоа не е биографска информација, тоа не е место на раѓање и живеење, тоа не е точна адреса. Да си скопјанец, тоа е комплимент. Таму кај Вардар свои води точи и лично водно шири свој мил лик. Таму е Скопје, град мој убав личен, што ми расцуте сни. Таму е Скопје, град мој убав личен, што ми расцуте сни. И далеку од него јас среќен не сум бил, но кога ќе се вратам, тој многу ми е мил. Роден мој град на детски мили мечти, младост што правиш најскапа од се, вечно ќе ја сакам убоста јас твоја, о Скопје, граде мил. Вечно ќе ја сакам убоста јас твоја, Скопје, граде мил. И далеку од него јас среќен не сум бил, но кога ќе се вратам, тој многу ми е мил. Роден мој град на детски мили мечти, младост што правиш најскапа од се, вечно ќе ја сакам убоста јас твоја, Скопје, граде мил. Вечно ќе ја.